акушерки започнува новиот живот. А да се биде од момент на раѓањето на новиот живот, од најсреќниот момент на една мајка, на едно семејство, е привилегија и чест. Таа привилегија ни припаѓа нам, акушерките. Визијата на акушерките е дека на секоја жена при породување и треба добра акушерска нега за неа и за нејзиното новородено. Мотото на АСИЕМ за оваа година е дека акушерките се лидери во давањето на квалитетна здравствена нега на мајката и новороденото. Затоа, АСИЕМ има за цел да ја нагласи улогата на акушерката во унапредување на здравјето на мајката и новороденото. Борбата за непрекинат развиток на акушерската професија во создавањето на квалитетни и сигурни центри за мајчинство, добри и сигурни центри, како и грижа за мајките и децата продолжува. Иницијативата на Светската здравствена организација за безбедно мајчинство претставува меѓународна грижа за тоа како да се намали степенот на морталитетот на новороденчињата. Затоа велиме дека пред нас, акушерките, стои главната улога, а тоа е безбедно мајчинство. За таа цел потребна е глобална посветеност за да се развијат добро едуцирани акушерки кои ќе бидат работна сила во функционалниот здравствен систем. Вам, драги акушерки, кои сте овде присутни во салава и сите кои што сте на работните места, ви го честитам 5 мај, Меѓународниот ден на акушерките. Со нас заедно во оваа недела на сестринството, 12 мај го одбележуваат медицинските сестри. Да се биде медицинска сестра, значи да се вложи многу труд и љубов во работата. Медицинска сестра не е само професија, туку и начин на живеење. Сестрите го сакаат и го почитуваат дарот наречен живот. Тие знаат што значи да се подаде рака, да се помогне и да се сподели насмевка. Затоа, драги колешки, медицински сестри, нека ви е честит 12 мај, Меѓународниот ден на сестрите. Доктор Димитар Котевски вели: „Хуманоста е една, таа е универзална. Хуманоста на крај победува.“ Вие сте само доказ за таа хуманост. Ви благодарам.